Со еколошки час на кој присуствува учениците од Штипските основни училишта и младите екологисти денес денот на планетата го одбележа единственото еколошко друштво во Штип Виножито. Едукативниот час во природа учениците има можност да го проследат во паркот на еколошкото друштво кое се наоѓа во Штипската населба Дузлак. Сметаме дека направивме многу работа затоа што ги извлековме учениците од затворениот простор, од училниците, од домовите и доведовме во природа да дишат чист воздух и да се дружат. Сметаме дека Виножито дава свој допринос за здравјето и за една еколошка поука, би рекла јас, на учениците. Овој парк е создаден од вредните раци на Трајан Стојковски, кој со голем ентузијазам на негово уредување работи повеќе од 20 години. Па, овој парк содржи сите врсти на цвекиња, овошни дрвца, секакви и градинарски култури одгледуваме за да ги покажеме на учениците кога доаѓаат да ги видат. Се што е во областа на екологијата, тука се одржува во живот. Со промоција на кампањата Запали дрво, изгасни живот и Штипското основно училиште Гоце Делчев се вклучи во одбележувањето на Светскиот ден на планетата. Овој проект кој го спроведуваат учениците во соработка со наставниците од ово основно училиште има за цел да ја подигне свеста за зачувување на шумите од пожари. Денешнава активност е всушност промовирање и споделување на искуствата и знаењата на нашите амбасадори на природата со останатите ученици од сите основни и средни училишта. Целта ни е подетално да ги информираме и да ги вклучиме во активности поврзани со заштита на природата. Особено сега на нашите шуми, нели тука е Плачковица. Учениците кои се вклучени во проектот ги пренесоа искуствата на останатите сокласници, потенцирајќи дека шумите се белите дробови на планетата и дека ние немаме резервна земја. Ние треба да ги заштитиме нашите шуми и затоа што тие се нашето богатство. Треба да ја чуваме и негуваме нашата природа. Ние имаме само една планета и кон неа треба да се однесуваме правилно, да ја чуваме и да ја негуваме. Светот денес го одбележува Меѓународниот ден на Земјата. Тоа е најголемиот нерелигиозен празник во светот кој го слава над половина милиарда луѓе, а целта е да се подигне нивото на свесност кај нејзините жители за зачувување на животната средина, односно да се укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење, исцрпување на необновливи извори. За прв пат Светскиот ден на планетата Земја одбележа на 22 април 1970 година во Соединетите Американски држави, а од 1992 година и во целиот свет.